После неколку дена дожд, еве, денеска е сончево време, стабилно време. Ова стабилно време, може слободно да се каже, е добродојдено за оние земјоделски производители кои што имаат раноградинарско производство, значи работа во расадот. Но би нагласил дека дождот што беше и што престојува, затоа што според најавата од страна на хидрометеоролозите дожд се очекува и за време на викендот, па и понеделнички, е добродојдено затоа што пред се знаеме дека подолг период беше суво време, исцрпени се залихите или влажноста на почвата и не беше овозможено обработка на површините. Значи, дождот ќе е благопријатен или добродојдено за понатаму обработка за површините, потоа дождот е добродојдено за сите житни култури кои што се веќе поникнати и за да можат нормално да растат и да се развиват и да формираат коренов систем, коренови жили, кои што покасно ќе овозможи да можат подобро да претрпат евентуално пониски температури.